Полицијата го уапсила момчето на жената која паднала 30 метри од карпа во Турција, откако властите во текот на истрагата откриле знаци на насилна расправија. Низаметин Гурсу беше уапсен 5 месеци откако неговата 39-годишна девојка, Јесим Демир, падна од карпа во Чанаккале, град во севернозападна Турција, на 6 јули, објави Newsflash. Гурсу им рекол на властите дека токму тогаш ја запросил Демир и таа му рекла да, но додека тој отишол по храна и пијалоци до својот автомобил, слушнал крик и видел дека неговата девојка паѓа преку карпа. Меѓутоа, во текот на истрагата, полицијата открила дека прстенот за кој Гурсу тврдел дека и го дал на Демир, откако таа го прифатила неговиот предлог, сѐ уште се наоѓал во кутијата во неговиот џеб. Нивните сомнежи се зголемиле откако на местото на свршувачката пронашле скршени чаши и скршен звучник, што укажува на физичка пресметка. Семејството на убиената и кажало на полицијата дека таа планирала да раскине со Гурсу и дека не сакала да го прифати неговиот предлог за брак.